Upis teče sveučilište, moram da kažem da so upiste završio me za dodiplomski studij, završio me konkretno na ta nedela. Zato sakam da apeliram do site oni koji što sveučilište ne se podnijeli dokumenti da go napravite ovo u najskoro vreme. Inače, v delotne fakultete, tradicionalno, kako i sjekove gojene u Strumici funkcionirajat fakultetu za detektivi i bezbednost, za pravni nauki, za ekonomski nauki, za informatika, jazici i sport i sportski menedžment. Poslije toga produživamo se upisiti na postdiplomski studiji, tije upise ki traja do kraja na mjesec oktomri. Već je objavivme na našta Facebook i web strana oglas za stipendija za ovije magistarski studiji. Gdje povikam site one koji su se zainteresirani isto tako da ili da povелат во канцелариите на Фонд Университет во Струмица или да отворат на Facebook или на веб страната со цел да се информираат подобро за условите на студирање на постдипломски студии. Вложуваме доста, склучивме договор за соработка со доста компании од Струмица. Имавме заеднички проекти, кои што проекти значат изработка на бизнес планови и останати активности кои што имаат за цел практична работа на студентите од една страна и од друга страна да бидат видени од самите компании. Нашите студенти до сега, оние кои што завршија, голем дел од нив се веќе вработени во државниот и во приватниот сектор. По моите информации се доста успешни таму. Се надам дека тој тренд ќе продолжи и понатаму. Во таа насока ние ќе направиме се што е потребно да направиме за да им го олеснеме патот за полесно вработување понатаму.